очекувате како граѓанин на Куманово од овие избори, од идниот градоначалник? Зависи кој ќе биде. Подобрување. Се надеваме да биде подобрување. Во која смисла му е потребно подобрување на Куманово? Какви проекти му требаат? Што му Проекти му треба, недостигаат највише улици. И не ги градат. А обеќаат, а не ги градат. А парите не знам кај идат. Они знаат каде се. Што ќе очекуваме? Ќе видиме. Се најубаво. Здраво, живо, ајде. Чекаме. Што им недостига на граѓаните на Куманово? Што е потребно да се направи во Куманово? Па улици, да се среди градот, младите да се запослат. Све треба да се смени. Само нека победи, да е редним путем, да нема намештаљки. Го остваривте ли своето право на глас? Да, секогаш, од како постоим, од 18 години нааму. Како сте задоволни од самиот процес, како се спроведе гласањето, дали се одвива брзо? Па, у реду е. До сега, ја мислим, и нема гужва, нема, оној, тоа е Еден нов начин на гласање со одпечаток на прст? Па, посигурно. Задоволни ли сте како тече гласањето? Супер, супер. Дали беше брза постапката или чекавте Брзо, малку? Малце, многу малце. Добро, супер, полека иде, си иде, добро е. Немаше застој? Нема застој, си иде редовно, како што треба. Како тече постапката, дали сте задоволни? Да. Се гласа на еден поинаков начин со терминали? Да, да. Има ли застој? Не. Се е во најдобар ред. Се е. Па, мислим, убаво е да се гласа. Исклучимо гледам тамо на телевизор, поттикнуваме овие некои нови интересни работи и така. Па појма не, нека победи тај што е, мислим, најдобар, па. Што очекувате од идниот градоначалник? Што му недостига на Куманово? Во каков град сакате да живеете после овие избори? Па да направи нешто, да гледам улиците некои тамо. Тоа е најбитно, да може луѓе да се движи слободно и така. Па како и сите граѓани на град Куманово, очекувам да помине во демократска, фер атмосфера и нормално да се надеваме на подобра иднина за нашиот град, како за градот, така и за државата. Во какво Куманово сакате да живеете? Што е она што треба да се подобри? Па за подобрување има многу работи во Куманово. Сега, колку ќе се исполнат од овие ветувањата што ги даваат овие кандидати, веќе видиме. Секако има многу работи што треба да се завршат во Куманово, пред се од инфраструктурата во градот, па да не збориме до економијата, до работни места, отворање до фабрики, тоа се ветувањата кои, еве, ги дават, да се надеваме дека ќе ги исполнат.